На прагот од 2021 година ги прашавме граѓаните на Тетово дали ќе ги почитуваат мерките за новогодишната вечер. Вообичаено, новогодишната ноќ се сметала за најлудата ноќ во годината, кога целиот свет се забавува и радосно ја пречекува новата година. 2020 беше година на светска пандемија и воведување на нов начин на живот. Дали тетовци ќе останат во своите домови и нема да организираат собири со цел празниците да не бидат причина за продолжено ширење на коронавирусот? Ова се нивните одговори. Сигурно ќе ги почитувам мерките, ама за Нова година дома. Дома ќе прославуваме, ќе ги почитуваме и децата од Скопје, во Скопје не живеат, не доаѓаат никој. Ние со дедото ќе бидеме сами. Па да, дома ќе бидеме, дома. Па нормално, гледаш, има болест, има тоа, нормално. Виж, страшно е навистина. Ќе си останете дома? Да, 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 да. Кажи ми, за Нова година ќе ги почитуваш мерките? Па најверојатно на работа сум секако. Иако годинешната прослава треба да се одвива во кругот на најблиското семејство, сепак низ Тетово деновиве е раздвижено, а граѓаните ги купуваат потребните намирници за дочекот на новата година во своите домови. Додаваат дека најважно за сите е прво здравјето.